Добар ден, јас сум Весна Дамчевска, а денешниот мој гостин е Небојша Цветановски, кој што е собственик на компанијата Енеком Solar Group, компанија која што во денешно време ги засека и ги интересира многу од жителите, затоа што таа поставува соларни системи. Веќе во денешно време на голема врата влегоа фотоволтаичните централи, и сега, дури последниот извештај покажа дека минатата година увозот на струја бил само 2,75%. Добро дојдовте, Цветановски. И сега, имавте неодамна и саем на соларни панели. Како тој помина и колка се покажа интересот на граѓаните и на компаниите да дојдат, да видат, да се информираат? Благодарам. Пред се да дадам една мала увертира. Нашата компанија постои веќе 7 години. До сега има реализирано преку 5 мегавати на проекти од фотоволтаични централи, од кои најголем дел се наменети за индустријата и во помал размер за домаќинствата. Тоа што се случи на пазарот на електрична, на фотоволтаичната енергија во минатата година беше вистински бум, бидејќи бе инсталирани речиси 350 мегавати на фотоволтаични централи со капацитет, со што наши сите претходни години земајки ги се надмина вкупното производство и во кумулатива денеска говорила за производство на електрична енергија од фотоволтаични системи за близу 550 мегавати. Што се однесува до интересот, особен интересот кај граѓанството, како најранлива категорија за фотоволтаични системи, но ќе дојдеме до суштината на проблемот на тој пак и зашто овај инвестициите од страна на граѓанскиот сектор се уште на едно ниско ниво, далеку пониско од она што се случува на европско ниво, па би рекол и пошироко во регионот. Како пример, еве, е состојбата во Словенија, во која веќе имаме околу 20.000 домаќинства кои се користиши на фотоволтаични централи и произведуваат енергија за своји потреби, додека кај нас тој број се движи некаде под 2.000. Значи, избориме за размери од 1 према 10. Интересот е голем. Како што реков, потврдено тоа беше и сајамот кој се одржа неодамна, кој беше наменет исклучиво за, би кажал, за граѓанскиот сектор, бидејќи и локацијата беше соодветна на тоа, и се покажа интерес од страна на, по наши проценки, преку 1000 заинтересирани страни, ви реков, претежно во сегментот домаќинства, но и оној сегмент што расте на пазарот, а тоа е развој на фотоволтаични системи во руралните средини, односно таму каде што електродистрибутивната мрежа не е присутна. Така да потенцијалот е тука, секако, и ние работиме на тој план да ја забогатиме понудата со и нови технологии во делот на фотоволтаичните системи, не само за домаќинства и индустрија, а тоа се системите за складирање на струја, бидејќи, како што знаеме, најголемата потрошувачка се одвива токму во часовите попладне и навечер. Така да, генерално, тоа е таа слика. Што се однесува до состојбите, мораме да кажеме дека имаме повеќе проблеми за развој на воопшто би рекол обновените извори на енергија во нашата држава, и покрит тоа што сме членки на Европската енергетска заедница и со превземени обврски да имплементираме дел од таа регулатива на еден динамички план. Секако, најбитна во овој поглед е директивата која се однесува на обновени извори енергија, која зацртува да се дојде до степен на целосна декарбонизација до 2050 година. Ние како држава во рамките на својата стратегија за развој на обновени извори на енергија, имаме донесено повеќе акти и стратегии, но за жал има една контрадикција или да кажам недореченост на подзаконските акти кои ја регулираат таа материја. Повторно кажано, ние мораме да се усогласиме
со директивите на Европската унија, како би го стимулирале интересот за овај користење на обновливи извори на еден средноручен план до некој 550% од вкупниот енергетски капацитет на државата. Тоа што е сега процент во кој се движи Европската унија во просек. Кај нас колко реков се? Кај нас за сега се движи некаде околу 30%, но мораме да земе во предвид дека најголем учество во тој процент се хидроцентралите кои ги сметаме исто така за еден вид на обновлив вид на енергија, што пак заради климатските промени се докажа дека не се доволно стабилен извор. Нели? Така да во тој договор за национални климатски енергетски цели ние на среден рок до 2030 година мораме да пристапаме кон затварање на овај централите од фосилни горива, пред се рек битола, а се работи за капацитет од некој 600 мегавати, со вкупно учество во производните капацитети на електрична енергија во Македонија од речиси 30%. Така да сакали или не сакали, ние мора да базираме својата стратегија на извори, на собствени извори енергија, а тоа се обновувајте извори енергија. Така да ситуацијата е таа. И... Рековте дека има голема разлика меѓу Словенија и Македонија. Дали тоа се должи на некој, да кажам, административни пречки или било како да ги наречеме во однос на самото поставување на фотоволтаичните централи кај домакинствата или, еве да кажам, поради финансиската, може би разлика во животниот стандард кај нас и кај? Па би рекол и двете. Пред се осуствува една по-конхерентна и по-кохесивна политичко-економска стратегија, која ќе стимулира овие видови на енергија да бидат средствата и поддршката насочени во поголем размер кон домакинствата и ранливите категории. Така да, неодамна се објави еден извештај од страна на КАН групацијата за Европа, тоа е невладина организација која исклучиво се бави со проблематиката на обновливи извори на енергија, во која студија за Западен Балкан секако беше вклучена и Македонија. Од таа студија може да се заклучи дека постојат повеќе рамки и бариери за развој. Секако, во тој поглед битно е да ги наведеме политичко-економските бариери, а тоа е недостатокот сеопфатно управување со енергетскиот сектор и да се движиме полека кон еден демократски централизиран и социјално оправдан енергетски систем. Вториот недостаток е долгорочна кохерентна политика и економска рамка за поддршка на проектите, што ги дефиниравме. Во тој поглед треба да ги вклучиме и повеќете институции и области, како што е Агенцијата за просторно планирање и други агенции кои се бават и со животната средина, пред се. Потоа, транспонирање на ЕУ директивата за обновливи извори енергија, особено ред 2 и ред 3 директивите, кои точно ги детерминираат видовите на поддршка и начинот на кој треба да се одвива таа поддршка, за проектите кои може да представуваат одреден ризик, би кажал предсе на планот на екологијата, треба да се направат сериозни проценки. Кај нас, за жал, се тоа за сега се одвива на некоја адхок база, несистематски. И потребна е подобра проценка на квалитетот и реалното вклучување на јавноста во идентификација на импактите, митигацијските активности, за прифаќање на проектите од поголем разбор, тие што може да имаат и поголем ефект врз околината. Тука исто во рамките на извештајот, како втор сегмент, дефиниран недостаток од соодветна пазарна структура. А тоа значи дека немаме интегрирани политики и синергија помеѓу државата и можностите на приватниот сектор да го зголеми уделот на обновливи извори на енергија од сегашната состојба. Потенцијалот го гледаме за побрз развој на обновливите извори согласно новиот закон за задруги, воздржување на помалите производители, како би се довело до едно подобро балансирање на електроенергетскиот систем
ќе говориме покасно за таа проблематика, бидејќи таа и суштина на оваа материја на некој начин. Државата мора да обезбеди балансирана енергија во секој време, стабилна, и тоа ќе биде предвидено со новите нацрт закони за енергетика и закона за обновливи извори на енергија. Така да, законите за енергетика, кои се во нацрт, верзија не дојде во собраниска процедура, ќе чекаме што ќе се случи со новата влада. Веќе знаеме дека ќе се формира ново Министерство за енергетика, што веројатно поинтензивно и, да кажам, поцелисходно ќе разработи оваа проблематика со конкретни решенија. Исто во рамките на пазарната структура имаме недоволно вклучување на граѓанскиот сектор, рековме, во овие процеси. Мала е поддршката за овој сегмент на граѓани и ранливи категории. Тие исто така може да бидат еден добар потенцијал за развој, доколку знаеме и како би ги поддржале. И во секој случај треба една покоординирана активност на ниво централна власт и локална самоуправа, за да се пренесат искуствата, знањата и можностите во два правца. Оно што многу вака нели ги интересира и граѓаните, обично централното прашање, колку чини еден еве соларен систем што го поставувате и колку се враќа, за колку време се враќа таа инвестиција? Па ќе ви одговора на тоа прашање, но ете и тоа е една од констатациите во оваа студија од страна на КАН групацијата. Констатација дека прво дозволениот капацитет од 6 киловати по домаќинство е премал за потребите на едно домаќинство, за да била и оправданоста економска поисплатлива. Што се однесе конкретно до цените, тие се движат некаде за 6 киловатен систем по домаќинство од 400 до 500 евра по киловат час, тоа значи некои 2.500 евра. Секако цената варира во врзоста на квалитетот на опремата која се вградува, но сепак ќе кажам, во овој момент се уште интересот е мал и недоволен заради малиот капацитет кој е дозволен за инсталирање на вакви системи кои ќе бидат приклучени на мрежата. Сега вака, кога ве слушам, добивам впечаток дека значително и опадната сепак цената, затоа што кога почна овие фотоволтајци во некои срамежливи најави, кога се правеа пресметките пред, не знам, 5-6 години, беа 6-7 милијади евра, така ми кажува, за еден таков систем. Па да, цената е опадната, бидејќи, како што знаете, најголем производител на опрема, фотоволтаична опрема во светот е Кина. Така. И заради светската криза, Кина се доведе во една состојба на прекумерна продукција со огромни залихи, кои во текот на енергетската криза не беа можна да се испорачаат. Така да, тие цени опаднаат токму заради состојбите во Кина и overproduction или прекумерното производство, големите лагери, но опадна и заради цените на транспорт од Кина до, да кажеме конкретно, до светот, односно до Европа. Во време на криза транспортот изнесуваше ставка која достигна скоро и 100% од цената на опремата, но сега тоа е на некој пореално ниво. Генерално исплатливоста во овој момент, во овие констелации е некаде од 9 до 10 години по семејство, по домаќинство, за инсталиран капацитет од 6 киловати. Очигледно тоа е долг период што веројатно ги одбива и веројатно некаде во земјите други, како што споменавте, Словенија, е некако поинако решено. Што недостига? Дали е поголем капацитет? Дали може би она двонасочни бројла с кои што веќе се воведуваат, но има многу забелешки околу цените по кои што се испорачува и добива? Каде е некаде целата приказна за едно подобро? Токму во неколку работи. Прво е во ограничениот капацитет, второ е во недостатокот на поддршка финансиска, особено за ранливите категории, како што рековме, а тоа си и домаќинствата. Секако постојат одредени кредитни линии за зелена енергија, но не се тоа државна помош, тоа се сепак кредити.
кои нормално имаат своја цена. Со 20% гратис, меѓутоа кој ќе земе три камата, така ќе искочи. Па 20% не е гратис, 20% е на проекти за севкуп на енергетско подобрување. Mm-hmm. Само за соланиот систем таа поддршка е некаде 15%. Со тоа што вие треба да го изфинансирате сето тоа и да ги чекате парите. Друга е состојбата во Словенија, во Европа, каде што ги имате тие поддршки кои се, да кажам, авансни на некој начин и кои ве стимулира да го реализирате сето тоа. Значи, капацитетот, исто така, голем сегмент кој кај нас заостанува, тоа се семените стамени згради. И таму сме ограничени со капацитети од 6 киловати, капацитет кој произведува само за заедничките потреби. Значи, тој сегмент исто така битен, може да се развие, може да придонесе. Ја велиме таа колективна самопотрошувачка, нели? И во делот на административните процедури се уште имаме една сложена состојба и покрај тоа што со правилникот за обновливи извори на енергија до некаде се поедноставија тие постапки околу одобрувањето на проектите од ваков вид, но сепак отсутствува тој едношалтерски систем каде што можете да завршите целата работа на едно место. Корисниците мора да се обраќат до неколку инстанции за да може да добијат соодветна дозвола за инсталирање на ваков капацитет. Би се рекло дека превземењето на Европската директива, поготова ред 3, дополнително треба да ги олесни тие мерки и целта е да се води кон еден one-stop шоп систем, значи едно шалтерски систем за целата работа. Секако мрежната регулатива е исто така голем проблем. Ние се уште ги штитиме операторите на преносната и дистрибутивната мрежа. Чекаме тие да еве инвестираат, но не се случува тоа. Дури некои предлози исто така наведени во студијата на КАНС се да се врати државната собственост на дистрибуторот на електрична енергија, ЕВН во случајот, како што би можело, значи да имаме поголеми инвестиции, кај што државата директно ќе може да вложува. Затоа клучен проблем е мрежната регулатива и инфраструктурата во однос на електродистрибуцијата на енергија. Ние во тој дел имаме региони кои се комплетно запоставени, а за кои постои интерес, затоа што состојбата и предусловите се поволни и не можеме да ги развиеме со овој централи од добровни извори на енергија. Значи, мрежната регулатива во смисла на предавање на енергија од обновливи извори, дека во мрежата потоа малку попрактично може? Значи, видете, регулативата е следна. Вие мора да ја предадете произведената енергија доколку се вклучите на системот, на операторот. Операторот е должен таа да ја превземе, но тоа треба да го направите со еден договор кој во овој момент е доста неповолен. Се базира на берзански цени, се базира на вклучување на одредени трговски маржи во цел тој процес. И она што е најбитно, вие не можете да добиете приклучок, да кажеме, навремено. Пред градба на секоја фотоволтаична централа прибирате мислење дали е можно да се таа приклучи на мрежата. ЕВН во овој момент ви дава само мислење. Во кое мислење се оградува дека состојбата е таква и таква и дека не гарантира дека по изградба на фотоцентралата ќе бидете приклучени. Што значи сте во една недоумница, што значи дека целиот проект може да пропадне доколку вие немате соодветен приклучок. Или да добиете приклучок кој не е економски исплатлив. Затоа говориме за мораме транспарентно да се однесуваме кон оваа проблематика. Мора секој еден потенцијален инвеститор однапред да знае кои се можностите, капацитетите на приклучокот, но најповеќеот се мора да градиме капацитети како држава. Така. Веќе може да видиме, разни компании објавуваат постојано дека си произведуваат сами струја. Можеме да видиме особено еве на кај Струмица, па и на кај
прилепско делови целинели со оние фотоволтаични панели. Така. И се добива еден впечаток дека тој сегмент се развива. Меѓутоа, еве, за големите капацитети, завршивме на некој начин, заокруживме со домакинствата, еве за големите капацитети. Што е таму потребно за да има повеќе инвеститори кои ќе бидат заинтересирани да инвестираат било за своје производство како компанија или за производство веќе за продажба на струја од обновливи извори? Па видете вака, рековме дека покрај административните проблеми што ги имаме околу добивањето на сите потребни согласности, збориме кај поголемите централи или utility scale централи, а тоа се обично фотоволтаични централи или ветерни централи над 10 мегавати, тие подлежат на посебен режим и регулатива и кај нив постапката за добивање на одобрение се одвива на ниво на Министерство за транспорт и врски. Додека кај капацитетите под 10 мегавати, односно до 1 мегават, постапката е во локалната самоуправа. Тоа е, да кажам, таа првична диференцијација. Останува проблемот на приклучокот и на капацитетот на мрежата. Покрај сите овие постапки кои имаат многу фази во себе, да не навлегуваме, меѓутоа, во однос на подобрување на капацитетот, ние предлагаме, односно и тоа е предлог на Европската Унија, да се направи едно мапирање на сите подрешја кои се погодни за развој на обновливи извори на енергија и со тоа мапирање да се офатат и имотноправниот статус на тие локации, да се офатат и објектите кои веќе не се во функција или браунфилд инвестиции, потоа да се овај во тој поглед дадат и одредни податоци во однос на цената на првишната цена на земиштето, на трошокот за приклучок, како еден инвеститор би можел однапред да направи некоја груба пресметка за исплатливост. Така да симнување на сета ова проблематика на локално ниво исто така позитивен аспект, кој мислам дека ќе доживее своје, и во тој контекст би имала една транспарентна процедура, без прешки кои може да се јават од после и без криени трошоци кои секако се надобрзани со сите овие поставки. Цветановски, ви благодарам на овој разговор. Се надевам дека овие поенти ќе допрат до надлежните, се со цел за поголемо учество на обновливите извори на енергија во енергетскиот сектор. Благодарам. Ние продолжуваме со нашата програма.